како коментираш најавата на премиерот да со уставот ја регулира задолженоста на државата до 60% од брудо домашни производ и имели 3% годишно од буџетски дефицит, да не биде поголем од 3% годишно. Да. Ке дојаме конкретно на тоа, ја би сакал да кажам дека најпрво мора да имаме во предвид дека предлогот на уставни промени кои што се прават сега во овој момент, може да ги сватам само како фрлање на магла, давање на јадеца на кое што јавноста ќе се фати за да ги заборави некои други поголеми работи. Ако примете да вие предлогот за уставни промени беше направен блиско или денот кога јавниот обвинител кажа дека не постои дело или делото е застарено за Македонска банка и премиерот веднаш после тоа го снема илјадници километри негде надвор од државата. И во ред, ние денеска зборуваме за тоа, наместо да зборуваме за оние горливи теми, но тоа е друга работа. Конкретно мислам дека промените внатре кои што се направени, бидејќи не е една, ова е една од промените тука, најголем дел од нив се магла или замајување. Мислам дека конкретно, но немаме доволно податоци за тоа, онаа која што е најпроблематична и најмалку објаснета е промената околу воведувањето, уставното воведување на слободни финансиски зони. И се се крие околу неја. Но, исто така, знаете, самите промени би објаснати на еден многу паушален начин. Ние не знаеме што внатре се случува и нема да ги коментираме тие, освен оваа која што може би е на некој начин јасна. Видете, што, ништо не значи оваа уставна промена. Таа не значи ништо за тоа што, не значи ништо за ваква власт како што е оваа. За оваа власт сите документи, па и уставот, ќе биде тоалетна хартија. Не е тоалетна хартија, само она што таа го кажа документот во онај договор со опозицијата, кога отворено кажа дека е тоалетна хартија. И ако се враќаме назад на овој проблем за, односно, желбата да тука се стави во уставна рамка овие ограничувања, кои што не се ништо друго, туку препис на она што значи мастерски договор, кој треба да го почитуваат сите земји членки на Европската Унија. И ние, се до пред 2-3 години, односно се до пред доаѓањето на оваа власт, ние во делот на буџетскиот дефицит тоа сме го почитували. Првпат кој некој го скрши ова правило, зборувам за дефицит до 3% од бруто домашниот производ, е оваа власт, и тоа точно во годината во која што во парламентот на еден познат начин со полиција ги избрка пратениците. Тогаш ние излеговме од мастерските правила, критериуми. И само да се вратиме што означава за нив документите. Ова се официјални документи, предпристапна економска програма, почнувајќи, земаме од 2011 до 2013. Ако ги гледаме нив, значи таа година, одиме за јавниот долг, во таа година, документ кој што го, владата го прифатила и го пратила до Европската Унија, вели дека нивото на државниот долг во наредните 3 години да не надмине 30% од бруто домашниот производ, а нивото на вкупниот јавен долг да не надмине 40% од бруто домашниот производ. Во текот на таа 2011 година, дошле најверојатно човекот кој што од Велес, кој што ги претвара оваа хартија во тоалетна хартија, тоа го фрлат и само една година после тоа, предпристапен програм 2012, вели вака, максимално ниво на државниот долг во наредните 3 години да не надмине 30 до 35% од бруто домашниот производ, а јавниот долг тоа да не го направи 40 до 45%. Значи, само една година пред тоа имате дека во наредните 3 години тоа не смее да се случи, потоа имате зголемување од 30 до 35. Внимавајте, прво ова е квалификација, не можете над 30 до 35, ке биде една бројка. И тоа не важи, тоа станува тоалетна хартија. Па 2013 на почетокот, истата влада, истиот министер, оди натаму и вели се ги зголемува дека максималното ниво на државниот долг е 35%, а максималното ниво на јавниот долг 45%. За да дојдеме до последната година, значи минатата година, кога веќе во документите за предпристапна програма владата не кажува кое се ограничувањето за понатаму за јавниот долг. Сите овие документи кои што се правени само во период од една година, а треба да важат за наредните 3, се за нив тоалетна карта. Истото, сосема истото, се случува и со фиксирањето на тоа колку треба да биде буџетскиот дефицит.
Во 2011 година на почетокот тие велат дека во наредните 3 години буџетскиот дефицит ќе биде минус 2,5% во 2011, минус 2,2 во 2012, минус 1,9 намалување на буџетскиот дефицит во 2013 година. Тоа не важи, тоа е тоалет хартија. Стигнуваме до ситуацијата последна, значи која што се објавува последната предпристапна програма, за која што ја коментиравме посебно во овој период, и стигнуваме до фактичка состојба во која што се вели дека уште во 2012 првпат тука се руши мастрицкиот правило или договор, имаме буџетски дефицит од минус 3,9, го прогнозира за 2013 минус 3,9, но само врз основа на оно што го говоревме пред крајот на минатата година или почетокот на оваа, врз основа на надуван бруто домашен производ, цело време, тоа постојано го прави министерот за финансии, во она што се значи прогнози за идната година го зголемува бруто домашниот производ и 2013 завршивме не за 3,9, туку со 4,1% на бруто домашниот производ и се предвидува натаму дека во 2014 дефицитот ќе биде минус 3,5, 2015 минус 3,2 и така натаму, и така натаму. По добро ме разбрав. Кога го проектираат буџетскиот дефицит, они го надувуваат и значи врз основа на поголем бруто домашен производ. Така. И всушност дефицитот, реалниот дефицит е многу поголем од тој што го дефинитивно. Секоја година министерот за финансии, тоа му е правило, при предлагањето на буџетот става неоптимистички, крајно нереални податоци за тоа. И колку ќе, значи скоро ни една година се минатата. Не постои ни еднаш да во проекциите за идниот буџет колку ќе биде растот на бруто домашниот производ, реалниот раст, и врз основа на тоа секој става поголеми бројки, и врз основа на тоа става проекција за нереални бројки за тоа колку ќе изнесува бруто домашниот производ во тековната година. И така беше за минатата година. Министерот за финансии до март оваа година оперираше постојано со бруто домашен производ од 8 милиарди евра. Секогаш велевме дека тоа не е точно и на крајот излезе дека за 300 милиони евра бруто домашниот производ е повисок. Кога вие ќе надувате, кога ја надувате бруто домашниот производ манипулативно цела година, имате можност да манипулирате со сето она што ќе се мери како релативен однос со бруто домашниот производ. И тоа се случуваше минатата година. Истото ќе се случува и оваа година. И нормално до крајот, во целото тоа несватливо ми е зошто Народната банка исто така учествува во оваа лакрдија. Народната банка, бидејќи, натре има се уште луѓе кои што честно си работат работата во и не би ги исполнувал имињата, не дозволуваат вакво нешто. Ти одат со друга проекција и минатата година одат со многу пониска проекција на бруто домашниот производ. Јас, СДСМ, сите други економисти независни веля дека зашто не се прифаќа таа вредност на Народната банка, туку се кажа Министерството за финансии. Народната банка едноставно кажа дека ние не може да се мешаме, тоа се различни процени на двете институции. Во принцип, значи, една од најголемите манипулации е превисокото значи позиционирање на бруто домашниот производ, во кој што сите знаат. Студентите од прва година ги прашате, знаат отприлика дека не може да се оствари номинално ниво на бруто домашен производ идната година, како што го прави тоа Министерството за финансии. И вториот момент е во постојаното манипулирање со две различни дефиниции за тоа што представува јавен долг. Постојано владата на Република Македонија манипулира својот, она што е долг на централната влада, го споредува со јавниот долг на сите останати држави и врз основа на тоа се вели дека секогаш Македонија има помала задолженост од колку останатите држави. Значи, владата, јавниот долг представува само долгот на централната влада, од таму се исклучени долговите на општините, државните предпријатија, гаранциите дадени за јавните предпријатија и слично. Она што е по дефиницијата на Евростат за тоа што представува, јавен долг. Народната банка спаѓа. Народната банка не, тука е сосема чисто. Да. И ние кога зборуваме дека јавниот долг е далеку повисок, тогаш исто така говориме, они користат за манипулација дека тука кога говориме дека тој над 43% се излечени долговите на Народната банка. И тоа е сосема во ред. Што се случува, значи зошто е таа манипулација? Владата, јавниот долг го, онака како што е по дефиниција, го објава само еднаш во годината.
Значи, само која ја прави предпристапната економска програма и никогаш повеќе. За разлика од тоа што долгот на централната влада го представува секој месец и секојаш манипулира со него. Ние немаме, значи само еднаш годишно можеме да имаме официјален податок за тоа колку представува јавниот долг. И пред крајот можеби нешто друго ќе ме праша. Значи само мала споредба како оди целото ова, односно како оди финансиските пропаст на оваа држава. Значи ние во принцип ќе видиме многу брзо, знаете, еден ден ќе се откријат и работите кои што не ги знаеме, но сега оперираме само со јавните податоци, ќе видиме една од ретките држави во светот која се ограбила самата себе си. Значи, само еден податок да ви кажам, во однос, официалните податоци 2008-2013. Разликата помеѓу вкупните приходи кои ги остварувала државата 2008 и 2013 е само 63 милиони плюс. Значи, само 63 милиони евра собираме вкупни приходи повеќе отколку пред 5 години. Тоа е зголемување за 2,8%. Само за 2,8%. Вие да. Ако вие цело време кажувате дека сте најдобар, имате најголем раст во Европа, ако кажуваме дека даноците не се намалиле во овој период, тоа е факт. Туку се зголемувале она што значи намети и кон физичките и кон правните лица, прибирате само 63 милиони, односно 2,8% повеќе од она што сте го собрале 2008. Кога ќе отидете надоле и кога ќе видите вкупните расходи, ќе видиме дека разликата помеѓу вкупните расходи и она што го строши државата 2008 и 2013 е цели плюс 313 милиони. Или 13,7% повеќе трошиме во 2013 од она што сме го трошиле во 2008, при што приходите се исти. Знаете дека едноставно е, не треба да сте економист. Ваквата разлика само може да надополнувате со задолжување. Никако на друг начин. Значи, кога ви дадам 313 милиони, само се овие две години споредени. Измеѓу, тој долг се кумулира. Ако го погледнете само ова, да се запрашаме што, каде се потрошени на 313 милиони повеќе. Дали јавните финанси значат дека треба да се потрошат за некое јавно добро? Дали овој народ живе подобро од 2008? И ако погледнеме само неколку податоци, дали имаме подобра здравствена заштита? Не. Земете еден податок. Ние имаме секоја година се поголема смртност на новороденчиња. Ние ќе дојдеме до афричкиот број на смртност. Второ, дали социјалната помош е поголема? Не. Ако би била поголема, ние ќе немаме онаа мерка, сулуда мерка во смисол на тоа како е програмирана, не кажам дека е лоша. Ние не би имале во рокот 5 години, као вели владата, 50 до 100 илјади луѓе кои што не се во можност да се ги платат основните трошоци. 50 до 100, прво, знаете, тоа е сулудо, колку се 50 или 100, која правил таа, дали има идеја, колку средства се тоа ја направило оваа ситуација. Или да одиме натаму, имаме ли подобра инфраструктура, патна инфраструктура. Денеска е срамота кога гледам некои странци кои кога возите по автопатот Крстен Александар Македонски и кога гледам дека некој поминува покрај нас бидејќи возите по нешто што се вика раница. Барем тој дел да биде стрелен. Тоа е класична раница во Римско имало подобра автопат. Или па да речеме имаме подобра институционална инфраструктура, имаме подобро образование. Не верувам и така на. 313 милиони евра во 2013 без да се подобри животот, значи на народот, значи дека тие пари отишле негде во джебовите на некои блиски до власт. Или останати богати лица, со што само значи дека во овој период се зголемил јазот помеѓу богатите и сиромашните. Ништо друго. Иначе, ние на некои примери ќе видиме каде тоа животот на луѓето, затоа што тоа се јавни пари и тие треба да се користат за тоа, за подобрување на животот, немаме такви податоци. Немаме од нигде такви податоци, ако одиме и од оние што доаѓаат од надвор, да видиме дека тие се реални, ние секој ден паѓаме се подоле и подоле во споредба со земјите од регионот, а не да зборуваме за оние од надвор. Така да, целото тоа се појавува само што е овој податок во буџетскиот дефицит. Може да мислите, во 2008 година, буџетскиот дефицит изнесува само 61,5 милиони евра. Во 2013-то изнесува 313,41 милион евра. Ова не може да продолжи натаму. Знаете како?
има еден податок кој што е тука интересен каде што се поглобуваат бројките. Оваа година, во 2013-та, значи ние имаме вкупни приходи, точно егал, колку што сме имали вкупни расходи во 2008-та. Ние во оваа година, затоа што е момент, вие мора да балансирате со буџетот за да не отидете во должничка криза, треба да трошиме, односно власта треба да троши толку колку што трошила во 2008-та. Тоа е невозможно. Искуството докажува дека кога еднаш ќе ја направите буџетскиот дефицит над некое ниво, ние историски не сме имале, мислам дека само може би во 2001 година кога беше кризата, буџетски дефицит над 3%. Кога тоа ќе го надувате со ваква власт, нема шанси да се или многу тешко да се врати назад. И ако дојдеме сега до конкретно барањето за да се тоа стави во устав, мислам дека е само фрлање на коска во кое што е ние сега ќе разговараме. Едноставно, да. Има држави, значи различни се искуствата. За вакна финансиска дисциплина, прво прашањето е зашто 8 години на никој не му текна да се обида да на некој начин влезе, најде регулатор кој што ќе се грижи за тоа како се движи дефицитот и јавниот долг. Имаше предлози пред 4-5 години во кои што барем да пробаме она што го решиле некои држави со помош на фискален совет. Значи, едно независно тело кој што барем ќе биде гласно и ќе алармира. Некој, например, Србија го тоа го има така. Не е нешто посебно функционално, но сепак постои една гласна независна институција која тоа го прави. Ако одиме за земјите кои што ги спомна премиерот или предлагачот, како што е Полска, например, каде што тоа е внесено во Устав, треба да се види тамо дека Полска на еден подруг начин, исто така, надвор од мастерскиот договор го дефинира национално јавниот долг. Но и таму стои дека пред тоа морате да направите законски измени, во кои што ќе кажете дека со закон ќе алармирате пред тој да стигне до 60% јавниот долг. И таму имате со закон кажано што се случува, што треба да се направи кога долг ќе стигне, например, 50%. И има законско правило дека владата веднаш мора да преземе мерки со кои што во годините натаму не смее да има никаков дефицит. И слично. И се додам пример Словачка која што не го решила со устав, тоа го кажува во моментот кога ќе се премине граница до 60% владата паѓа автоматски. Овдека, со вака како што е предложено тоа, ова ништо не значи. Посебно за власт, која што секој документ го третира како тоалетна картија, може да представува значи само нешто што од прилика, некои веќе тоа го говорат, поставување на некој тип на мина за некоја и нагазна мина за некоја идна влада. Но тоа е исто така судо, мислам дека воопшто не е потребно тоа да се направи во уставот, бидејќи, внимајте, вие има може да имате ситуации во кои што ќе дојдете до необходен дефицит поголем од 3% поради голема елементарна непогода, поради евентуален, не дај Боже, конфликт и така нато. Во такви ситуации, во такви воредни ситуации, ви не те време да го менувате уставот. Што значи тоа, ќе го кршите уставот заради ваква сулуда приказна? Затоа мислам дека целото и оваа измена е фрлање на една коска која што ќе ја глодаме, а нешто друго сосема покрупно се крие во целиот пакет на промени уставот. Значи, целото тоа е смислен, еден, како и секојаш, пропаганден, медиумски момент во кој што сакаат со магла да се затворат другите големи прашања. Пред се прашањето на тоа како ќе заврши аферата Македонска банка, која што мора да продолжи. Да кажете дека тоа е застарено само делово ред, тоа е застарено некој, не ни Бара Груевски може би да оди во затвор за тоа дело, а само да признае дека преговарал за овие средства и може би треба онака доброволно после да го плати данакот. И тоа треба да се знае. Да се тргне се по може би јасно да приказна дека нема Македонија да добие и оваа година препорака од Европската унија. И мислам дека не треба да се премногу паѓа на оваа приказна, не треба премногу да се коментира измените. Имајќи го предвид како овие 8 години власта го дига тоа прашање на ово, знаете како, во принцип, уставот
е хартија, животот не е книга. И ако би сакал, тоа сум го коментирал и порано. И во моментов, значи, во Република Македонија живеат заедно хомосексуални парови кои што ги имаат своите деца од предходните хетеросексуални бракови. Прашањето е што тие не се видливи, тие што, знаете, поради средината се скриени. Но тоа постои, ги има десетици такви или стотици лица. И ги има секакви, ги има и паметни, и глупи, ги има и богати и сиромашни, ги има и опозиционери, ама бога ми и ВМРО-овци. Уставот не може тоа. Бога ми многу ВМРО-овци. И уставот тоа не може да го реши. И, но јавноста не смее да се залепи на таа јадица или опозицијата пред се и да врз основа, например, на тој момент се прогураат другите штетни уставни промени.